Честитка за Божик и за именденот на господин Стефан била причината за првата посета на рускиот митрополит Антони на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Директорот на одделот за меѓународни односи на Руската православна црква дошол во Македонската православна црква да ги пренесе честитките и братските поздрави од рускиот патријарх на поглаварот господин Стефан. Митрополитот Антони беше придржуван од неговиот заменик Николај Балашов и од рускиот амбасадор во земјава Сергеј Безнакин, а пречекан од членови на Синодот на Македонската православна црква Охридска архиепископија. You know that the Russian Orthodox Church was the Овде сме како претставници на Руската црква. Тука сме да искажеме честитки за неговиот именден кој беше пред неколку дена. Донесовме братски поздрави од нашиот патријарх. Портпаролот на Синодот на Македонската православна црква, владиката Тимотеј, порача дека ова не било никаква посебна средба и митрополитот бил тука за пријателски разговор и да ни пренесе честитки, а посетата не се криела. Ова е посета во која што од страна на патријархот е задолжен да му го честита именден на нашиот поглавар, така да сето тоа беше во еден пријателски разговор околу признавањето на Македонска православна црква од страна на Руска православна црква и за понатамошни соработки. Разговаравте ли за добивањето на томосот од Вселенската патријаршија? Не, не влегувавме во такви детали. Ништо посебно не е, освен тоа што ви кажа, дојде да му честита имен ден на негово блаженство. Инаку предвидено е господин Стефан и митрополитот Антони утре заеднички да сослужуваат на архиерејска литургија во Лесновскиот манастир.